Унгарската опозиција продолжува со жестоките критики кон Орбан за азилот на Груевски. Социјалистичката партија, Дијалог за Унгарија и Демократската коалиција преку отворено писмо побараа Груевски да биде екстрадиран во Македонија. Според нив, одлуката на унгарските власти позитивно да одговорат на барањето на осудениот поранешен македонски премиер е срамна одлука за земјата. Во писмото опозицијата вели дека неприфатлив е фактот што Унгарија и покрај издадената меѓународна потерница го заштити Груевски од правдата во Македонија. Воедно жесто ги критикуваа и унгарските дипломати кои учествувале во бегството на Груевски од Македонија. Унгарската опозиција протестира поради фактот што унгарската влада не дозволи аферата на Груевски да се решава со парламентот и со комитетите за национална безбедност и одбрана и за спроведување на законот. Ние протестираме и го испраќаме нашето писмо до најважните меѓународни организации и амбасади, бидејќи ние немаме други средства да се потпреме на меѓународната јавност. Во меѓувреме, додека унгарската јавност го критикува Орбан што со широко отворени раце го пречека Груевски, македонските власти чекаат одговор на барањето за екстрадиција. Последната информација која во јавноста ја сподели министерката Рената Десковска говори дека унгарските институции сѐ уште молчат на барањето на Министерството за правда. Ќе почекаме дали ќе добиеме или не, доколку не добиеме во пристојните рокови, ќе пуштаме ургенција, тоа се стандардни процедури кои што се спроведуваат. Сакам да напоменам дека досега во ниту еден случај Унгарија не одбила да екстрадира ниедно лице, значи последната екстрадиција имавме во септември оваа година и никаква забелешка немавме ниту за водење на судски постапки, ниту за состојба на затворите, ниту дека постои некаков ризик во Република Македонија. Пред неколку денови европарламентарците усвоија два амандмани со кои побара Унгарија да не го штити Груевски, да го екстрадира во Македонија, каде ќе ја отслужи двегодишната затворска казна за тенк, но и да му се суди за останатите судски процеси со кои е опфатен. Agreement has to be and will be ratified and will send Јас сум многу загрижен за случајот со Груевски. Ние апелираме до Унгарија да го повлече азилот и веднаш да го врати Груевски. Тоа што го стори Унгарија во овој случај е опасен преседан без било каква основа за азил. Никогаш во историјата на Европската Унија земја членка никогаш не организирала таква операција и многу е важно да биде јасно дека Европскиот парламент нема да ги толерира ваквите постапки. Груевски мора да се соочи со правдата во неговата земја. Македонија и Унгарија имаат одлична соработка кога станува збор за екстрадицијата. Ваков заклучок може да се извлече од податоците до кои дојде Еден ТВ, кои велат дека во последните 4 години 15-тина македонски државјани, сторители на кривични дела кои барале спас во Унгарија, биле екстрадирани назад во Македонија. Последната екстрадиција од Унгарија во Македонија се случила на 7 септември годинава. Лицата кои досега се испорачани во Македонија биле гонети за голем број кривични дела.